Не го спомна татко ти никој. Имаш биолошки татко? Имам биолошки татко, да. Тој не е запознат многу со класичната музика и интересен факт е, тато, немој да ми се лутиш, татко ми на еден од моите концерти има заспиено. Ја ти кажам, оние кои не ги допира до толку класичната музика, веројатно дошол заради керка му, а не заради Травиата или не знам што. Точно. Така да, од тоа сум многу разочарана. И кога сум во Скопје, многу често кога ќе почнам да вежбам некои нови арии, тој излегува од дома. Не, too much му е да ме слуша како пеам. Така да, окей, но татко ми многу ми помага со рускиот јазик. Тој па има живеено во Русија, зборува течно руски, кога бев во Москва на фестивал и татко ми беше со мене. Секогаш за јазикот, бидејќи кога пеам руска програма, рускиот е многу близок со бугарскиот, но сепак има многу различен изговор и се консултирам, така да и татко ми ми помага на друг начин, но конкретно секогаш ме поддржува, финансиски ме поддржува, спонзор. Но Некој мора плати, се вика тоа. Да, да, точно. Ама, да, не е љубител многу на класичната музика. Така.